Благодарам, претседателе. Колега Крмов, немав намера да се јавам на реплика, но сметав дека имате непринципиелна, овај, непринципиелен говор од две причини и ќе се задржам само на делот каде што говорите за непринципиелен поделба на колач и пазар. И тука практично ги кажувате вашите наводни Че Гевара принципи. Зошто? Правам споредба во делот на партиципирањето ваше како левица во локалната власт. На исти начин се делат и местата во локалната власт. Зошто тогаш вие како, еве, нели, многу принципиелна партија, имаме начин, имаме можност да споредуваме каква власт сте биле, односно како вие сте партиципирале во власта, зошто не сте ги одбиле овие позиции? Сте имале директорски позиции, сте имале советнички позиции, заменички директорски позиции, и ако сметате дека ова е непринципиелен начин на поделба на власта, а таков е политичкиот систем во државата, зошто, бидејќи, нели, вие сте Че Гевара во некоја си авангарда во државата, зошто тогаш не сте ги одбивале за време на локалната власт, кога ја делевте заедно со Даниела Арсовска? Еве, само во тој дел одговорете ми. Зошто, ако сметате дека ова е пазар и непринципиелен поделба на колачот, вие учествувавте на исти таков начин во локалната власт? Благодарам.